велиш, Денчо, не те интересира зошто ме викаат Северин, а? Не. Не, а? Не. Е, шом не те интересира, сега ќе ти раскажам. Е, татко ми, како ерген, тргнал на печалба во некое северно царство, разбираш? И бил таму шо бил, печалел шо печалел, ме разбираш ти мене? И решил да си се врати. Арно ама враќајќи се, му се расипал компасот. И тера-вара, вртел-сучел, залутал во оваа пустелија, поточно во ова село. Разбираш ли? И сега дошло време да се жени човекот како што е ред, и си се оженел. По некое време му се родило синче. Јас му се родив. И сега како да ме крсти, ме разбираш? И, абе, ти за в црква си појден? За в црква, да. А шо ме така, ќе морам да ти ги скратам малку зулуфите. Оти? Како оти? Ќе ти се налути некој светец. Е, добро е. Добро, штом така велиш, така прави. А ти кажав како станав берберин? А, не си ми кажал, не. Те интересира? Да ти кажам, не. Е, шом не те интересира, сега ќе ти кажам. Јас сум самоук, разбираш ли? Јас мајстор немав, сам се учев. И се учев на овци. А овците сум ги стрижел, без чешал. А за бричењето ќе ти кажам. Првиот муштерија што го избричив, го избриков на суво. До ден денеска ме голме. Ете така. А, браво. Ете, ете. Готово. На здравје, бричење. Е. Ти сега треба да платиш Здравје да ми половина грош. Е, здравје да ми имаш, Северине. А за половината грош, де пиши го на вересија. Слушај, денеска нешто си ми многу молчалив. Е, знам, не сум арен, тој. А, е, гледам, гледам дека не си арен. И ти велам, пиши го, немај гајле. На која страна ти е патецот? На која сакаш, само заврши. Добро. Туку дај водата и да одам. А, да, чекај се. На. Чекај се. Еве, накрени убаа голтка. Така. Фати една убаа голтка, така. Наполни ја устата. Ама немој да го, папре вака. Немој да голташ. Па, чекај да видам. Оп, а, добре е, добре е. Никаде не тече, значи не сум те исекол. Така, ај сега голтни ја. Така, сега ќе ти ја пишам и водата на вересија. Ако пиши ја. И не бери гајле, зимо, кога ќе оженееме, ќе ти платиме, немај гајле. Аха. Да. Аман бе, Денчо, бе. Па ти со твоите браќа, бе, ми го наполнавте тефтерот со рабоши? Де бре, Северине, немај гајле, тука сме, зимото е на прагот. Абе, не берам јас гајле, ама вие треба да соберете малце, мислам, гајле. Ќе ти платиме до грош. Аман бе, Денчо, ајде, ајде. Чекај, ти видам уште еднаш? А. Абе, ала, чекај, абе, а. Арен сум, арен сум. Абе, многу си арен. Сега в црква. А, така. Ајде. Ајде. Нема веќе криење од светот, синко. Татко ти замижа за последен пат. И сега време е ти да седнеш на престолот. Малкумина те виделе таков каков што си роден. Но така и ќе остане. Царска тајна. Капата ќе ја замениме со специјална круна. Јас веќе ја нарачав. Подлабока, повисока, да ти клапне врз ушите. Ама, имаме една мака. Ни треба, мајко, нов бербер. Оти овој нашиот, царскиот, може да издрдори некаде нешто. Па затоа јас со години не му дозволував ни да ти ја види, ни да ти ја допре косата. Ни треба нов берберин. И тоа лично твој. Добро ќе го платиме. И ќе го заколнеме да молчи. Да пратиме некој војник. Ама тајно, да се распраша, да види по околниве села. Нам ни треба некој што има очи, а нема уста. Ете таков. Оти ако писне за мојот недостаток, отиде главата. Така, синко. Очи да има, уста да нема. Северине Берберине. Е, Северине Берберине. Значи, немаш многу работа штом вака си седиш, а? Ајде. Земај го берберскиот прибор и право пред мене. Ама зошто, бре, војниче, ништо не сум направил, со никого не сум се скарал, мислам, само со петмина. Љубовница немам. Ја. Само една. Браво. Браво, гледам дека си шегаџија. Слушај, ова е сериозна задача. Треба да дотераш едно момче, големец. Тој не доаѓа навамо. Ти треба да одиш натаму. Ајде, слушај. Молбата е молба, дур е молба. За миг може да биде наредба. Ајде. Но, но. Добро, војниче, како ќе кажеш ти? Ќе го стрижам, ќе го обличам без пари? На вересија или... Нема да биде еднаш. Ќе ти се плати со суво злато. Од тебе зависи. Или пари, или курц. Е, таман работа. Ајде, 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 помагни. Е, Северин. Аха, што? Запри. Оттука натака морам да ти ги врзам очите. Аман бе, војниче. Нема аман, Северин. Ајде, не плаши се, не бој се, јас ќе те водам. Е, добро, ајде, што ме така, ајде, врзувај. Ајде, абе, кај шо има сила, нема правина. Е, па, така е, Северине, ајде сега, полека. Води ме. Полека, полека, така. Нема, не плаши се, не плаши се. Не, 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 зошто се плашам, не се плашам, ајде. Не се плаши, јас. Стој, е, тука, тука. Тука, добро. Тука стој. Еј. Добро, кај сум сега јас? Погрешно прашање. Слушај, сега дотерај го момчето. Само што не пристигнало. Ако ти е мил животот, што си видел? Не си видел. Ај, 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 ај. Жими Бричов, ова не ми мириса на арно. Зошто ме донесоа во царскиот дворец? Чесен занаетчијо, ти укажуваме голема чест, но и голема одговорност. Не прашувај за името на ова момче. Стрижи, бричи и не чуди се, не потсмевај се за... Синко, тргни ја капата и седни. Колку што можам да видам, ова ќе му биде прво стрижење, а? Убава коса, кадрава, мислам. А како да го земам, повисоко или пониско? Ако е за женачка, има да го направам како кукла. А вие сте неговата мајчица, ако смеам да прашам. Не, не смееш. А бидејќи не си слеп, го виде рогот. И сега си еден од ретките што ја знае тајната на нашето семејство. Така сум роден, берберине. 99 екими не ми го најдоа лекот. Ќе доаѓаш еднаш неделно, секој понеделник наутро. И за ова никому ни збор, разбра? Имајте доверба во мене. Камен не ми е рамен. И добро ќе бидеш платен. Дома преброј ги, ќе бидеш задоволен. Фимке. Фимке. Спи, бе, човеку, спи. Погледни се каков си. Си се подул како жаба. Мака имам, мори, Фимке, мака голема. Не знам како да ти кажам. Ако не кажам, ќе препукнам, а ако кажам, ми летна главата. Што да кажеш, а што да премолчиш, а? Насетувам јас. Ти имаш љубовница. Кај не одиш, секој понеделник наутро. Те виделе како се искраднуваш од селово. Со се чанта, со се прибор. Не е тоа, мори женичке. Друго е, многу пострашно. Мир не ми дава ни дење, ни ноќе. Сигурно е некоја богата, а? Сомнителни ми се тие пари што ги носиш, Северине. Карагрошеи, алтани, зини и оправдај се. За овде ти е машкоста, а не да ја распродаваш. А, бре, доста. Северине! Северине! Ој, Северине! Што правиш, бре, таму? Да не збираш пијавици, а? Денчо, ти си? А, какви пијавици, бе? Абе, сам знаеш, ја ти кажам, од брич и од ножици не се живее. Па решив да насечам троа трска, да сплетам некоја рогозина, е тоа. Е, ако де убаво, убаво, така треба. Туку да ти кажам за борчот. Е. Што го имаме јас и браќава. Ќе ги направам рогозините, ќе ги продадам, ќе ми ги платат, па ќе ти ги платам, може? Јадно де бе, те, па ти, колај работа за борчот, ќе почекам јас, ајде, ќе почекам, ајде, ајде со здрави, ајде. Со здрави, ајде, субо. Ајде. Овде. Овде ќе си ја олеснам душата. До три пати има да викнам за тајната на рогот што му никна на царот Маркуш. Вие, трски, слушајте, жив човек да не чуе. Царот Маркуш има рогче на главата. Царот Маркуш има рогче на главата. Царот Маркуш има рогче на главата. О, о, камен, камен ми падна од градиве. А така. Ај сега да си одам дома. Да се одморам, да се наспијам ко човек. Северине. Северине. Спие како бебенце. Сигурно се откачил од старата ороспија. Ама, може нашол нова. Северине, стани, бре, стани да се исповедаш. Доста, мори жено будалеста. Хајде, спи таму. Постела се дели, тајна не се дели. А, испратив деца да те вардат. Во трските се состанувате. Вода ве удавила. Друго правам во трските, жено, се дерам како улав. Јас што знам, не дај Боже, не дај Боже, ти да знаеш. Ајде. Ајде, заспивај, ајде. Врати го на стариот пат, Господи. Купив нов брич, господару. Денес ќе го сефтосаме. Така. О, гледам, не го криете повеќе рокчето од мене, а? А овој мевлемот што ви го дадов, ви помогна? Ништо и од мевлемот. Туку сакав нешто друго да те потсетам. Ајде. Ја држиш устата затворена? Е, господару, олкав катанец имам закачено на неа. Не постои уво човечко што ќе чуе за вашата тајна. Туку, јас мислам дека сега можеме да ја скратиме малку косата однапред, а? А, никако. Тие прамени напред ми го покриваат рогот. А, господару, сакам нешто да ви кажам. Не треба толку трагично да мислите на ова. Тој ваш мал израсток не треба многу да ве загрижува. Луѓето по друго се ценат. Дали се добри, дали се чесни, дали се праведни, разбирате? Добро, сега, простете ми што се дрзнав да ве советувам. Ма ете, јас си мислев дека како постар Ако, ако, ако. Ти не си само поданик. Ти си, Северине, и мој пријател. Таков ве сакам, господару, весел, расположен, добронамерен. Ете така. Јас денеска има да ве направам како велигденско јајце. Продадов десетина, а луѓево си ги бараат парите назад. Ѓомити, моите рогозини биле магевсани. Од нив се слушал некаков глас и зборел се и сешто. Народни будалаштини, бре. Маркуш има рокче на главата. Царот Маркуш има рокче на главата. Има рокче на главата. Царот Маркуш има рокче на главата. Царот Маркуш има рокче на главата. Има рокче на главата. Царот Маркуш има рокче на главата. Царот Маркуш има рокче на главата. Чекај, чекај, чекај. Северин го бричи царот Маркуш. Царот Маркуш има рокче. Ќе не изеде царската бес. Да се збогуваме, Денчо. Ќе не погубат уште пред првите петли да пропеат. Е, Северине. А јас, будала, уште рогозини плетам од нив. Море, ај да му се помолиме на горниот, оти царицата мајка одма ќе побара бесилка за нас. А бре, чуден народ сме ние. А некој е на мака, ние веднаш си го имаме за подбишега. Имал рок. Та чудо големо ако имал рок. Ако си арно детето, како што велиш. Абе, шо арно бе, Денчо? Злато дете, алтан. Од првиот ден ме прифати како роден чичко, а јас, ајван. Устата да ми се исуши. Му ја разгласив болната тајна. Добро, добро, еве, ќе ги погубам оние двајца и што сум направил? Како што? Па нивната смрт ќе биде уплав за другите. Никој нема да се подбива со белегот на мојот син. Никој. Не, не, голема грешка ќе направиме. Да знаеш дека ќе ми измислат уште пострашни приказни, ќе измислат дека сум цар чудовиште, дека сум цар со рок од ѓавол. Синко, тоа што си го наумил не е добро. Добро е и Ќе излезам сега гологлав на балконот. Сите нека ме видат со свои очи. Допрва, мајко, треба да владеам и сакам луѓето да ме памтат како добар човек, како цар што им помогнал на сиромасите, што ги оздравел болните. Да знаеш дека ако правам добри дела, рогот ќе го заборават. Престолот е твој, синко. Сега кажи, каква судбина им одредуваш на оние двајца во занданата, долгиот јазик и плетачот на рогозини? Нека ги ослободат веднаш. А јас одам да ја откријам тајната што веќе не е ни тајна. Горете, проклети трски! Пепел да се сторите со се! Сета лошотија, пепел да се сторите! Вие за царот Маркош и за нас. Царот Маркош е најдобриот и најубавиот цар. Да изгорите.